Зградата на поранешниот диспанзер за белодробни заболувања е празна. Објектот е во собственост на Министерството за здравство. Иако беше најавено дека на оваа локација ќе се граде комерцијален објект, засега ништо не е превземено. Според идејата и Министерството за здравство требаше да има своји простории во објектот, во кој би инвестирала приватна компанија. При својата последна посета министерот за здравство Тодоров истакна дека оваа постапка би отпочнала веднаш по изборите. Таа е во центарот на градот, колку што се сеќавам. Таму имавме некои планови за јавно-приватно партнерство, но веројатно тоа ќе биде реализирано после изборите. Поранешната зграда на диспанзерот за белодробни заболувања е во мошно лоши услови. Токму затоа истиот е префрлен во зградата на инфективното одделение. Старата зграда на диспанзерот е стара повеќе од 50 години.